Да довршиме беседата од мејатата сабота, верувам ке имаме време. Прво да го поставам прашањето за кој што Трајче беше многу нестрплив и не сакаше да чека до оваа сабота и бараше упорно по интернет да му го кажам одговорот, кој ќе чека до сабота и затоа сега нема право да одговори. Прашањето е: кој беше лажниот пророк во Стариот Завет, преку кого Господ проговорил вистинска порака? Тоа беше прашањето. Каде се наоѓа тоа? Ајде малку да се активирате. Во Цареви беше Валам? Велам чиј современик беше Валам. Инако мојот одговор е во Цареви. Валам имаше магарица. Магарица беше кај Валам. А Валам беше лажен пророк или Господов? Божи пророк беше Валам, точно. Но, за жал таков кој што... Да, за жал таков кој што го интересираше и среброто го интересираше многу, и златото. Односно, тогашните вистински пари. Го интересираше она што го нуди новиот светски поредок. Некој друг случај не ви текнува? Да, кај беше тој случај? Во Цареви тој точно. Ќе отвориме во првата книга за царевите. Која глава рече? Па ти ја напшев главата. Прва книга за 13 глава, благодарам, каде што е запишено едно многу славно пророштво. За мене ова се славни зборови. Инаку серијата предавања за теократијата од лани беше прекината и требаше да продолжам со неа и следната беседа за теократијата требаше да биде царот Јеровоам. Се само ќе го прочитаме пророштвото. Значи, прва книга за царевите, 13 глава. И ете, според словото Господово, почнем да читам од првиот стих, значи. И ете, според словото Господово, дојде еден Божји човек од Јудеја во Ветил, во она време, кога Јеровоам стоеше пред жртвеникот за да прекади. Јеровоам, знаеме, веќе го одвел северниот Израел во отпад, воспоставил нови празници, нови богослуженија и дури нови богови. И излеал идоли и тој, како во времето на Арон, израелците, на кој што народот ќе му се клања, забранил да се оди во Јерусалим за празниците, за да не се сплотат со јудејците во Јужното царство и да не го прогласат јудиниот цар како свој. Вовел паралелни празници, едноставно го одвел целиот северен Израел во отпад. 2 златни телиња, вели 28 стих од претходната 12 глава. И тоа откако се посоветува, видите, имал и овој цар советници. И откако се посоветува, направи 2 златни телиња и му рече на народот: не ви треба да одите во Јерусалим, еве ги твоите богови Израеле, кои те изведоа од египетската земја.
Истиот греф како во времето на Арон, замислете. Колку може, каква е оваа будалаштина? Истиот греф за кој што Господ после го казнуваше Израел во времето на Арон и сега истото. И сега за вакво едно страшно идолопоклонство и отпад од верата, 13 глава, првиот стих ни вели: и ете според словото Господово дојде еден Божји човек од Јудеја во Ветил во она време кога Јеровоам стоеше пред жртвеникот за да прекади. Значи Јеровоам кога веќе направи волку страшни беззаконија, логично е дека како цар и он ќе си го земе правото да биде и свештеник, слично како кај паганските народи, кај што царот истовремено е и свештеник, и судија, и врховен судија, и највисока власт, и бог и батина, што велат србите. Значи, Јеровоам стои пред жртвеникот, народ можеме да замислиме околу него, свештеници околу него, војска околу него, гарда, телохранители. И овој Јеровоам се спрема да принесе жртва на тој жртвеник, на тој олтар. И доаѓа Божји пророк, Божји човек, вели овој првиот стих, од Јудеја. Значи, од Јудеја доаѓа во Северното царство. И сега што прави пророкот? Пророкот доаѓа на истото тоа место, на тој голем свечен собир, или собор, да го наречеме, ги игнорира сите луѓе на соборот, го игнорира царот Јеровоам, како да е никој и ништо, и овој Божи човек му се обраќа на жртвеникот, на мртвиот предмет му се обраќа, на жртвеникот, на олтарот, и што му вели? И произнесе кон жртвеникот слово Господово велејки: жртвенику, жртвенику. Но сега, жртвеникот нема уши да слуша, ниту мозок да разбира. Туку он му се обраќа на жртвеникот, за кој да свати. Снаата да свати. Да сватат сите собрани, сите присутни на соборот на чело со царот Јеровоам. Жртвенику, жртвенику, вака вели Господ. Замислите кој е фрапантно пророштво. Ете во Давидовиот дом ќе се роди син по име Јосија. Зато 300 години однапред се најавува раѓањето на јудиниот цар Јосија. По име. 300 години однапред. Кое друго пророштво некој Божи пророк однапред најавуваше име на некој цар? Кир, 150 години пред да се роди Кир, Исаија пророкува за Кир и го споменува неговото име. Вака и Божиот пророк. Ете во Давидовиот дом ќе се роди син по име Јосија, значи на жртвеникот му збори, нели? И тој ќе ги принесе врз тебе во жртва идолските свештеници, што кадат врз тебе, и ќе изгори врз тебе човечки коски. Какво пророштво? Каква политичка некоректност? Денес би рекле ваков човек, ваква работи да каже. Нацист. Страшно нешто. Говор на омраза. Политички некоректен. И не само ова. И во оној ден тој покажа знак велејки, а еве знак дека Господ го рекол тоа. Овој жртвеник ќе се урне и пепелта што е на него ќе се развее. Кога царот Јеровоам го слушна словото на Божиот човек, изговорено пред жртвеникот во Ветил, ја пружи раката од жртвеникот и рече: фатете го. И што се случува? Дали сега трча гардата на царот, војниците, полицајците тогашни да го апсат? Божиот човек од Јудеја? Не.
Тогаш раката негова што ја беше пружил кон него се здрви, раката се здрви. И не можеше да ја повлече кон себе. Замислите. И жртвеникот се урна и пепелта од жртвеникот се развеа според знакот даден од Божиот човек преку словото Господово. Како реагирал сега Јеровоам откако го видел ова чудо и исполнувањето на знакот, најавен од Божиот пророк? Тогаш царот Јеровоам се претвори во маче, од голем лав се претвори во маче и му рече на Божиот човек: умилостиви го лицето на Господ твојот Бог и помоли се за мене, па да ми се поврати раката. Човекот Божи го умилостиви лицето Господово и раката се поврати и стана како порано. И сега што прави царот? Значи, поранешната лутина помина и сега почнува лингурлакот. Како во многу земји, од страна на многу современи политичари, председатели, премиери и така натаму. Значи, прво фатете го, држте го, апсете го, тепајте го, а сега, кога Божјата сила е со него, тука сега и Ротшилд ќе ти падне на колена. Ако види дека Божјата сила е со тебе. Тогаш царот му рече на Божиот човек: дојди со мене дома да се подкрепиш, ќе ти дадам да јадеш и ќе ти донесам подарок. Сега му нуди почести, му нуди трпеза, царска трпеза и така натаму. Но Божиот човек му одговори на царот: да ми дадеш и половина од домот твој, нема да дојдам со тебе, нема да јадам леп и нема да пијам вода во ова место. Зошто? Дали озвучи дрско сега? Сега ти нуди председателот те кани во вилата на Водно да ти укаже почести и сега ти ваков одговор да му даеш. Звучи дрско, политички некоректно и така натаму. Но зошто вака одговорил Божиот човек? Зашто така ми е заповедано преку словото Господово. Значи, Господ му рекол: не јади таму леп, не пий вода и не се враќај по патот по кој си одел. Видите какви инструкции. И тој тргна по друг пат и не се врати по истиот оној пат по кој беше дошол во Ветил. Сега, вака да завршеше 13 глава, односно вака да завршеше целиот овој случај, ке беше славен, преславен. Но, за жал, има една друга епизода сега. Во Ветил, вели 11 стих, значи во истото место, што беше Ветил, се сеќавате, Бетел на еврејски, домот Божи, Јаков, Израел го нарече тоа место Бет-Ел, дом Божи, заради тоа видение, заради скалите. Страшен беше тој сон Јаковов, тоа видение. Во Ветил живееше еден пророк, старец, се вели тука. Старец. Може да се замислиме некој стар православен монах, како што они официјално ја имаат таа титула, старец, старци и така натаму. Синовите негови дојдоа на старецов, значи, на пророков, и му раскажаа се што беше направил оној ден Божиот човек во Ветил. Тие му ги раскажаа на татка си изборовите што тој му ги беше кажал на царот. И татко им ги праша по кој пат си отиде, а синовите му покажаа по кој пат тргна Божиот човек што дошол од Јудеја. Тогаш тој им рече на синовите своји: оседлајте ми го магарето. Тие му го оседлаа магарето
и тој се качи на него. И тргна по Божиот човек и го најде како седи под еден даб и го праша: ти ли си Божиот човек што дојде од Јудеја? Тој одговори: јас сум. Тогаш му рече, 15 стих, дојди кај мене дома и касни леп. Јас се прашувам, зошто имал мотивација? Кој црв го терал овој старец да го прави ова? Шо не си останал дома како... Ете, дошле синовите, раскажале, тоа и тоа се случи. И шо сега? Мене ми личи на завист. Господ преку тебе да прави вакви чуда, а не преку мене? Немал мир, некој црв го терал да го направи ова. Го среткева Божиот човек од Јудеја и му вели: дојди кај мене дома и касни леп. Тој му одговори: не можам да се вратам со тебе и да дојдам кај тебе, нема да јадам леп и нема да пијам вода кај тебе во ова место. Му го повторува истото, Господ што го каже. Така. И Ева што кажуваше на змијата? Ама Господ рече така и така. Пред да касне. И сега што прави старецов? Тој му рече: и јас сум таков пророк како тебе, а јас сум колега твој. И јас сум таков пророк како тебе, и ангелот ми говореше преку Словото Господово и рече: врати го во домот свој, нека касне леп и нека пие вода. Но тој го излага. Пред да продолжиме, дали Божиот човек можел да знае во овој момент до тука дека ова што го кажува старецот е лага? До тука, дали можел да знае дека е лага? Дали Ева можела да знае во моментот кога змијата и рекла: ама ако каснеш ќе станеш како Бог, ќе знаеш што е добро и зло? Дали во тој момент Ева можела да знае дека е тоа лага? Да, во што можела да знае? Затоа што Господ и рекол: во оној ден кога ќе умреш, ќе каснеш, ќе умреш. Какви богови, какво знаење и така натаму. Бог му рекол на овој човек: не јади леп во тоа место. Не јади леп кај Јеровоам. Не јади леп во тоа место. Не пи вода во тоа место и врати се по друг пат од оној по кој си дошол. Значи, старецов го лаже, демек и мене ми се јави Господ и ми рече: врати го, покани го кај тебе дома, еве, нема да идеш кај Јеровоам, не рани мајко, отпадников, туку ќе дојдеш кај мене, кај колега твој, кај Божи човек. Но тоа е спротивно на Божијата заповед, што отпрвин ја имал. Ова е едно многу битно правило што треба да го знаеме и да го запаметиме. Секоја нова вест, ново пророштво, ново видение, нова порака, нова светлина, ново учење, треба да го провериме како? Со веќе утврдената вистина, со она што веќе од порано сме го примиле од Господа. Значи, Елена Вајд ја проверуваме со Библијата, не обратно. Мухамед го проверуваме со Библијата, не обратно. Не може Мухамед да каже: не чини тоа што го напишал апостол Павле, или не е точно дека Исус воскреснал, или дека умрел или воскреснал од мртвите. Ако се противи било кој нов пророк, било кое ново пророштво на веќе утврдената вистина, како што вели Исаија: допрашај се до законот и пророците, и што?
ако се противи било што ново на она старо, што Господ го кажал, тоа е лага. И Божиот човек од Јудеја можел да знае дека во овој момент старецов го излажал, бидејќи неговото се противи на кажаното од Господа. За жал попуштил, паднал, не издржал да биде до крај политички некоректен. Си рекол, ајде, не чини да се биде премногу некоректен, мора да се биде малку коректен. И така натаму. И тој се врати со него, касна лепо во куќата негова и се напи вода. Значи го послушал лажниот пророк, што го излажал. И сега што се случува? Сега се случува сензација. Кога тие уште седеа на трпезата, дојде словото Господово кон кого? На лажниот пророк. Сега дојга слово Господово на лажниот пророк. Сега Господ прозборува преку лажниот пророк, преку старецот, и му вели на човекот од Јудеја и рече, вака вели Господ, затоа што не се покори на устата Господова и не ја запази заповедта што ти ја беше дал Господ Бог твој, туку се врати, јадеше леп и пиеше вода на ова место за кое тој ти беше рекол, не јади леп и не пи вода, телото твое нема да влезе во гробницата на татковците твои. Страшно. Од истиот лажен пророк доаѓа сега вистина, Господова порака, и 24 стих вели, и тој си замина, на патот го сретна лав и го умртви, телото му лежеше испружено на патот. Магарето пак стоеше до него, а лавот стоеше до телото. Значи, ова е Божи знак. Значи, лавот не бил тоа случајно, лавот не бил гладен. Лавот го убил човекот Божи од Јудеја, според пророштвото што Господ го кажал преку лажниот пророк, и ниту телото го јадал на човекот, ниту магарето го убил, за да го јаде, туку стоеше. И ете минувачите го видеа телото испружено на патот и лавот како стои до телото и отидоа да раскажаа во градот во кој живееше пророкот старец. Откога го слушна тоа, пророкот што го беше вратил од патот рече, тоа е оној човек Божи што не ја послуша устата Господова. Значи, не го послуша Господ, а ме послуша мен. Лажгото. Господ го предаде на лав што го нападнал и го усмртил според словото Господово што му беше кажано. Старецов се е исполнил амбицијата, Господ направил чудо и преку него. Господ објавил пророштво и преку него, но верувам дека тоа било страшен укор и за него самиот, повеќе да не лаже. Повеќе да не лаже. Што треба да им се случи на медиумите и политичарите за повеќе да не лажат? И сега би сакал да ја довршам информацијата објавена во Breaking Israel News, од каде што повеќе пати цитирав разни објави во врска со нов лажен месија во Израел. Значи, според еврејскиот рабин Даниел Асор, само да подсетам каде застанавме, начело на глобалната структура која што владее со целиот свет,
кое што рабинот Даниел Асор ја нарече четврти рајх. Значи, начало на четвртиот рајх се наоѓа, седиштето на оваа структура е во Ватикан и начелото на таа структура се наоѓа црниот папа. Тајниот црн папа. За кој што малку проговорив мејатата сабота. Кој што, и сега зборовите на рабинот, кој што како египетскиот фараон е окружен со вражачи, самиот тој практикува вештерство и му се моли на Луцифер. Замислите. Да, ме ке рече некој, ама ова е еврејски рабин, тресе глупости или што има да му веруваме на него, тој го нема духот на пророштво. Кажавме јатата сабота, само оној што го прифаќа Исуса за Господ, може да го има Христовото сведоштво, односно духот на пророштвото. Да, но дали Господ може да зборува и преку лажен пророк? Може да зборува, нели? Тоа го видевме во Библијата. Дали ова што го кажува рабинот Даниел Асор е вистина до сега? Според она што го знаеме ние од пред тоа. Голема вистина. Црниот папа на вистина владее со четвртиот рајх. Продолжува сега рабинот и го кажува следното. Во блиска иднина, пазите, ќе видите колку е блиска, црниот папа би требало официјално да стапи на престол. Што вели? Рабинов? Во блиска иднина црниот папа треба официјално да стапи во престол. Значи од црн папа да се претвори во бел папа. Да стане тој видлив господар на целиот свет. Но, продолжува и вели, на Ватикан за тоа му е потребен Ерусалим. Значи, тој не сака во Рим да се прогласи и да се востоличи за господар на целиот свет, да му удри клоца на овој кловнот од Аргентина, ајде сихтер, и како што го сихтери са Бенедикт XVI пред него, ајде сега да треба да седне вистинскиот газда, господар на единствената светска влада. Но на Ватикан за таа цел му е потребен Ерусалим. Каде сака да се зацари антихристот? Во Ерусалим. Тоа го знаеме уште од Даниел 11 глава. Во Ерусалим. Од Исаија дори го знаеме пред Даниела. 14, која глава беше? Од Езекијал исто така беше. Од Исаија 14 глава беше, да. На гората северна. Каде сака да седне дзверот, антихристот, ѓаволот преку него, да владее со целиот свет од она место каде што Господ живееше видливо на земјата, каде што беше неговото светилиште, неговиот храм. Тоа е една патолошка желба, патолошка амбиција од она место каде што Господ живееше на земјата, во Ерусалим. Сега да направат нов храм и таму да седне црниот папа. Продолжува рабинот Даниел Асор и вели: но за да стекне контрола над градот, значи за да стекне Ватикан контрола над Ерусалим, или четвртиот рајх, како што го нарекува, тој треба да организира војна помеѓу Кина и Соединетите држави, исто така и помеѓу Израел и неговите соседни земји, со кои што е во непријателски односи. И тогаш кога Ерусалим ќе биде освоен, новиот црн папа ќе се качи на престол и ќе прогласи, видите што вели Даниел Асор, и ќе прогласи дека тој самиот е Исус Христос. Црниот папа ќе се прогласи самиот за Исус Христос. А што каже Христос во Евангелието?
и ќе се случи чудо, одnosno тој ќе рече, јас сум Исус Христос, и јас дојдов по втор пат, или Асор вели, и ќе објави дека се случило чудо, дека веќе се случило второто Христово доаѓање, дека јас сум Христос, еве веќе се вратив, дојдов. Ќе поверуваат на ова еден куп народи, ќе поверуваат на вакво нешто? Ќе поверуваат. А, например, уредниците на разни медиуми, телевизии, ќе поверуваат во ова. Ќе видиме. Ние ќе поверуваме во вакво нешто? Од кај знаеме дека е ова лага? Ако некој во Јерусалим се прогласи за цар на светот и му се поклонат сите заевци во целиот свет и сите папагалски медиуми го почнат да го слават и да го повторуваат и разгласуваат дека Исус се вратил, Исус се зацари во Јерусалим, Исус и така натаму, ние ќе поверуваме во тоа? Од кај знаеме дека е тоа лага и дека ќе биде лага? Затоа што Господ ни кажа. Што ни кажа трајче Господ? Точно. А што кажа самиот Господ? Ако ви речат, него таму е, во Јерусалиме, во тајна соба, него во светињата над светињите, во новиот храм во Јерусалим, не верувајте. Тој е лажен Христос. Тој е лажен пророк. Не можам, за жал, да прочитам све што беше објавено. Пазите, ова информација од 21. јули, објавено на Breaking Israel News. Значи, бидејќи ова во јули го зборува, летоска, значи го зборува рабинот Даниел Асор, тој продолжува и го кажува следното. Според Даниел Асор, подемот на новиот светски поредок, или како што он го нарече Четвртиот рајх, ќе започне, вели, во септември 2020 година, значи пред сега 3 месеци, и од прилика до декември, значи сега, месецот во кој што се наоѓаме, би требало да биде официјално прогласен. Така зборуваше Даниел Асор во јули. После тоа, власта на новиот светски поредок, значи официјално светска влада, ќе трае 9 месеци, односно до август 2021 година. И после тоа на Јом Кипур 2021 година, а значи следната година Јом Кипур ќе биде на 15 и 16 септември, ќе се појави, сега Рабинов го кажува, ќе се појави Машија. И не завршува тука, туку вели, потоа наводно Машијах ќе го урне Четвртиот рајх со црниот папа и потоа ќе се објави Машијах на народот, па потоа едно време ќе исчезне после победата над Четвртиот рајх и повторно ќе се појави на Јом Кипур 2022, значи една година подоцна, или на 4 и 5 октомври, преведено 2022 година. Стручњак за заблуда. Кога имаме работа со лажен пророк, Даниел Асор не вели за себе дека е пророк, меѓутоа он се прогласи себе си за толкувач на пророштвата кажани од еден еврејски рабин од 18 век по име Рам Хамел. Чекай, дали така се викаш или го сгрешив? Само момент.
Рамхалем, Рамхалем. Живеел во Италија од 1707 до 1746 година. Кога имаме работа со лажни пророци, бидејќи рековме надвор без Христа никој не може да биде вистински пророк. Светиот Дух, духот на пророштвото е сведоштвото Исусово, како што читавме во Откровение. Значи, тука, дали е тоа Рамхалем, дали е тоа Даниел Асор, дали е тоа било кој еврејски рабин, или оној Хаим Каниевски од пред месец дена што го цитирав. Сето тоа може да бидат само лажни пророци. Но, како и змијата во Едемската градина, лажниот пророк зборува само лага, 100% лага? Не. Како и старецов во времето на Јеровоам, лажниот пророк зборува лага, но зборува и вистина. Мешавина на вистина и лага. Божиот пророк зборува секогаш вистина. Лажниот пророк зборува лага, но лагата е помешана со многу вистина. Затоа, некои работи очигледно се погрешни од ова лажно пророштво. Веќе се погрешни, бидејќи веќе сме декември и гледаме дека од септември навака не се случило кој знае што во правец на исполнување на ова пророштво. Но дали Даниел Асор кажува само лага или од ова што го слушнавме има и многу вистина. Има и вистина. Како ќе изгледа 2021 година? Ние за жал не знаеме. Слушаме разни најави. Прво дека ќе искочи нов вирус. Лудиот Били се огласи повторно деновиве со некој интервју. Го има на YouTube, кај што најавува дека следниот вирус ќе биде пострашен. И сега да имаше држава, како што тука нема, како што и во Америка нема, сега моментално барем, да имаше држава, требаше за уши и во некоја дупка во Ција, може би во Гвантанамо. Но, кој ќе го апсе кога се тие што стојат позади него, кога се тие што ги произведуваат вирусите. И тие се тие кои што го планираат сето ова. Велат, наводно Трамп ќе ги апсал се. Да видиме. Дали ќе има COVID-21, некој нов пострашен и посмртоносен вирус? Дали ќе биде прогласен фашизмот, според кој ако не сте вакцинирани, ќе нема да смеете да патувате? За почеток така, нема да смеете да патувате, нема авиони, нема преминување граници. Со тек на време нема да смеете ни да купувате. Не знаеме. Се молиме Господ да ги растури тие планови. Како што до сега им ги растуреше, се молиме за повеќе време на милост. Но ако Господ го дозволи сето тоа, треба да се плашиме. Не, уште повеќе ќе се радувам затоа што Христовото доаѓање во тој случај е на вистина близу и каква 31 година, каква 2030 година. Ако ова на вистина ќе почне да се случува следната година, тогаш Господ многу порано ќе дојде. Да се скратат овие дни. Да ни даде Господ силна вера во овие престојни денови, да издржиме, да ја завршиме ова болна година. За мене болна и тажна година.
И каква год да биде следната, да бидеме радосни во неа. Затоа што или Господ ќе ги растори овие планови и ќе ни даде уште неколку години милост, или ако не ги растори и ако ги дозволи, тогаш да се радуваме уште повеќе, иако не чекаат големи искушенија и прогонства, да се радуваме уште повеќе затоа што неговото доаѓање е близу. Нека му е фала и слава вечно. Амин. Оче наш, ти благодариме за сите твои милости и добрини, за сите твои благослови. Ти благодариме за овој прекрасен саботен ден. Еве, влеговме во последниот месец од годината. Ти благодариме што се уште во мир и слобода можеме да доаѓаме тука, да те фалиме и славиме и да се храниме од Словото Твое. По Твоја волја не беше затворена оваа есен за нас. Ете, имавме и продолжуваме да имаме богослуженија. Се надеваме дека за кратко време ќе имаме и новата причест. Ти благодариме, Господи, ти благодариме за сето она што го имаме и сме. Те молиме, прости ни ги нашите гревови и беззаконија. Дај ни нова сила, дај ни вистинска вера и нов почеток. Подготви не, ојачај не за искушенијата кои што предстојат многу поголеми од сите оние што досега сме ги доживеале. Те молиме, Господи, нека биде волјата Твоја за блиската иднина. Нека по Твоја волја се случуваат настаните кои што светот ги планира. По Твоја волја дозволи, по Твоја волја спречи сето оно што нечестивите го сакаат и го планираат. Те молиме, Господи, за нашите болни и немокни. Те молиме за семејството на брат Раде, со него самиот, а најмногу за сестра Мимица. Те молиме за сестра Катица, Стевка, брат Стојан. Те молиме за сите оние кои што не поздравија, сите оние кои што не гледаа, сите оние кои што се денес и разочарани и оладени, некои од нив. Те молиме, Господи, охрабри ги сите, благослови ги сите, ојачај ги сите. Запали нова искра во нивните срца, во нашите срца. Води не и чувај не во остатокот од саботниот ден, а за тоа ти благодариме во Христово име. Амин.